За 13 на сто се намалува цената на тоалетната хартија, влажните марамчиња, пелените и хигиенските влошки, изјави денес министерот за економија Крешник Бектеши. Делот на тоалетната хартија, цените се движеле од 94,8 денари до 300, 403,3 денари. Од периодот од 1 март до 24 март 2023 година, цената се движела од 94,8 денари до 205 денари. За влажни марамици, во просек цената се движела од 94,6 денари во јануари, 94,5 денари во февруари. Министерот додаде дека одлуката за хигиенските влошки се носи пред се бидејќи законот за намалување на ДДВ на овие производи сѐ уште не е усвоен во собранието. За жал, во собраниска процедура од 12-ти месец претходната година имаме законско решение за овие производи кои ги наведов да се решат систематски, долгорочно, во делот на намалување на ДДВ-то. Владата е подготвена да се откаже од ДДВ-то за овие производи. Освен на хигиенските производи, намалување ќе следува на цените и на овошјето и зеленчукот. И во петок или во недела ќе излеземе и ќе информираме јавноста за кои производи од овошје и зеленчук ќе бидат вклучени во делот на замрзнувањето на цените. Претходно со одлука на владата беа замрзнати и цените на тестенините и млечните производи кои се намалени за 15, односно за 10 проценти, како и на јајцата и оризот, чии цени останаа на нивото од 15-ти овој месец, додека на 33 денари е замрзната цената на белиот и полубелиот леб од 450 грама.